Одбојкарскиот клуб Штип Угода е подготвен за дебе настап во Европа. Штипските одбојкари европската авантура ја започнуваат со првиот меч кој е закажан за 12 ноември во Осло, Норвешка, против тимот на Кол Ил. Натпревар кој се игра со почеток од 19 часот. Реваншот на Штип Угода против норвешкиот тим е закажан за 19 ноември, а Штипени како домаќини ќе играат во спортскиот и рекреативен центар 25 мај во Радовиш, исто така со почеток од 19 часот. За освојувачот на Купот на Македонија, ова ќе биде дебитирање на европската сцена, бидејќи по прв пат штипскиот клуб ќе заигра во Европа. Екипата Наковски волеј своето деби во Европа ќе го има на 29 октомври против чешкиот тим Острава, а пак реваншот е закажан за 5 ноември во Струмица. Екипата на Работнички Скопје ќе биде единствениот тим кој двата натпревари ќе ги одигра во гости, односно во Естонија. Скопскиот тим ќе игра против екипата на Спордикол на 4 ноември во улога на формален домаќин, а пак вториот дуел ќе се игра ден подоцна во истиот термин од 18 часот. Ова значи дека два од три македонски претставници ќе дебитираат на европската одбојкарска сцена во третото по квалитет европско клубско натпреварување Челендж Купот.